Почитувани сограѓани, драги велешани, денеска е почеток на изборната кампања за престојните локални избори. Денеска би сакал да ви се обратам пред сѐ како ваш сограѓанин, велешанец, ваш пријател. Овој пат сакам заеднички да ги поминеме исто како што тоа го направивме и пред 4 години. На почетокот на изборната кампања сакам да кажам дека изборите се врвно демократско право. Тие се празник на демократијата. Можност граѓаните, давајќи го својот глас, да ја креираат својата иднина. Секој граѓанин ја има можноста за избор. Токму од вашата одлука ќе зависи за каква иднина ќе се решите и за каков Велес сакате да живеете. Во оваа изборна кампања влегувам со еден мандат зад себе. Мандат во кој имаше многу предизвици, барања, желби, но пред сѐ мандат исполнет со работа и посветеност. Тоа се 4 години по кои можам да кажам дека сме многу поискусни, дека сме многу помудри. 4 години во кои ветивме програма со 117 проекти, а реализиравме повеќе од 370 проекти. Така и ќе продолжиме. Тоа е моето главно ветување кое ви го давам. Ветувам напорна и макотрпна работа, работа која носи подобро. За локалните избори кои ќе се одржат на 15 октомври, имаме нова програма, која значи нови победи за ВМРО-ДПМНЕ. Програма со конкретни 148 проекти, кои значат подобар живот за сите граѓани на Велес. Економијата и натаму ќе биде нашиот главен приоритет. Ќе изработиме студија за изградба на гасоводна мрежа на град Велес. Изградба на обиколница и кружни текови како решение за сообраќајниот метеж. На паркинг просторот пред автобуската станица ќе изградиме катна гража. Покриениот градски пазар ќе беше во напредна фаза на изградба, да не се случуваше политика која го закочи целокупниот проект. Ќе изградиме пешачки мост со кој ќе ја споиме населбата Речани со центарот на градот. Поранешното училиште Ј.Х. Каџинот ќе се пренамени во центар за лица со посебни потреби и во детска градинка, а офицерскиот дом во градска библиотека. Туристичкиот локалитет Езеро Младост дополнително ќе се уреди. Ќе започнеме и постапка за одвојување на атмосферската канализација од фекалната канализација со изградба на прочистителна станица за отпадни води во градот Велес. Нема да се намали интензитетот на вложувањата во образованието, напротив, ќе се зголеми, затоа што децата мора да имаат најдобри услови за учење во училиштата. Ќе продолжиме да подигнуваме нови зелени површини. Како и досега, нема да ги заборавиме населените места во околината на градот. Сегде ќе се реализираат одредени проекти. Ќе вложуваме и понатаму во спортот. Во наредните 20 дена ние ќе водиме позитивна кампања во која ќе се презентираме себеси, ќе ги презентираме нашите квалитети, кампања во која ќе кажеме што ќе работиме откако ќе бидеме избрани, кампања во која граѓаните ќе имаат можност да слушнат како ќе го подобриме Велес. До изборите ќе ги посетиме секој дом, секое маало, секоја населба. Ќе оствариме средба со секој наш сограѓанин. И секогаш приоритет ќе им дадеме на вашите предлози и на вашите сугестии за решавање на проблемите кои ќе придонесат за подобар квалитет на живот во нашите урбани и во нашите местни заедници. За сите вас, граѓаните на општина Велес, вратата на градоначалникот во изминатиот период од 4 години беше отворена. Така ќе биде и во следниот четиригодишен мандат. Привилегијата да одлучувате за одредени делови во градот и понатаму ќе ви припаѓа токму на вас, на граѓаните кои што живеат во тие делови на градот. Оти само тоа е вистинскиот начин за комуникација. Почитувани, за мене како личност политиката не е борба за власт. За ВМРО-ДПМНЕ политиката е одговорна работа. Политиката е натпревар на идеи, служење на народот. Велес е град кој што заслужува таков однос. Граѓаните тоа го очекуваат од нас. И ние не треба да изневериме нивната доверба. Довербата е света работа. Таа се гради со години, се негува со децении. Изборите ќе поминат, но достоинството на градот и граѓаните мора да ги задржиме. Сѐ што градиме и создаваме е со цел да го направиме Велес по мерка на велешани, да овозможиме во него да растат и работат граѓани кои што својата иднина и иднината на своите деца ќе ја гледаат токму тука во нашиот град, во Велес. На крајот, и вас, почитувани претставници на медиумите, сакам да ви ветам успешна соработка во следниот период. Ви давам ветување за максимална коректност и достапност секогаш кога за тоа ќе имате потреба. Ви благодарам.